Општина Делчево активно работи на реализација на два значајни капитални проекти, финансирани преку ИПА програмата и владата, со кофинансирање од Министерството за локална самоуправа. Како што и сами забележувате, доаѓа во време во кое што во општина Делчево се случуваат поголем број на капитални проекти, проекти кои што се финансирани, нели, и преку двата повика на владата на Република Македонија, но и преку проекти на ИПА проектите, кои што се помеѓугранична соработка на Делчево и Благоевград. Делчево преку овие проекти добива 1 милион евра, од кои што 338 илјади евра се кофинансирани од општина Делчево. Со овие средства Делчево добива модерен кеј низводно на река Брегалница во должина од 300 метри и секако нов скејт парк, кој што дополнително ќе ја зголемат туристичката понуда на градот и секако убавината на нашиот убав град Делчево. Проектите произлегуваат од CBC програмата на Министерството за локална самоуправа со нивно кофинансирање, истакна денес при посетата министерот за локална самоуправа Златко Перински. Овие два проекти произлегуваат од CBC програмата за која што е задолжено Министерството за локална самоуправа и својот придонес преку 15% кофинансирање го дава како помош и поддршка за реализација на овие програми. Секако ја искористивме и можноста да поразговараме со градоначалникот, со општинската администрација и со советниците во рамки на советот за нивните планови за развој за иднина. Од наша страна беа предложени сите оние можности и приоритети кои што како ресор во рамки на владата ги таргетиравме за периодот кој што ќе следи. Секако беше ставен и фокус на актуелниот повик кој што веќе е објавен од страна на Министерството за локална самоуправа и од страна на Бирото за регионален развој, на кој што им се ставени на општините на располагање повеќе од 223 милиони денари. Паралелно се подготвува и маркетинг стратегија за промоција на туристичките потенцијали и зајакнување на прекуграничната соработка.